Политички ликови, сосема е јасно дека ова е компромитирана влада, меѓутоа сосема е јасно дека сѐ она што ни се случува не беше спречено од страна на мојата партија. Значи, ова го повторувам во секоја емисија, во сите гостувања кај вас и во Говорите за ВМРО-ДПМНЕ. Да, и во секоја прилика, да, се разбира, се знае дека сум јас од ВМРО-ДПМНЕ. Добро, некогаш имаше и други, нели? Мислам дека не треба тоа да го потенцирам. Да, имало кога сум имал несогласувања во десниот центар. Но она што сакам да кажам е дека при промена на устав, промена на име, воведување на двојазичност, бришење на АСНУМ од преамбулата и воведување на Охридскиот рамковен договор во преамбулата на Уставот на Република Македонија, јас мислам дека било кој од универзумот да доеше да се кандидира, требаше да го победи Заев со минимум 200.000 гласови разлика. Сѐ она што се случи после тоа е само една формалност и една неизбежна реалност која што не сакаше да ја види само Мицковски.